Џагор, детска смеа, воздишки, ама и плачки, денеска се слушаа во сите училишта во Струмица. Ваква беше сликата на првиот училишен ден од новата учебна година. Највозбудени и збунети, а истовремено и спремни, денес беа првачињата. За нив овој ден беше посебен. Здраво, јас сум Лилијана Митева. Јас ќе бидам прваче. Среќна си? Да. Јас сум Душица Стовска и сега ќе бидам прво одделение. Комплетно реновирано основното училиште Никола Вапцаров денеска ги отвори вратите за сите ученици. Првиот човек на училиштето задоволен од уписот на учениците, вели дека и оваа учебна година наставата ќе започне да се спроведува во комплетно опремените наставни кабинети. Покрај моето долгогодишно искуство во образованието, секој први 3 септември ми е многу радосен. Па верувам и на нашите првачиња ќе им е уште порадосен, повесел. Инаку трендот во нашето училиште го држиме константно. Оваа година имаме запишано во прво одделение 130 ученика, инаку вкупната бројка на нашето училиште е 950 ученика, распоредени во 41 паралелка. Да им посакам многу среќа, најпрвин здравје и среќа да ги прати во понатамошното школување. Со широм отворени врати, но и свечена пригода, денес и детската градинка „Детска радост“ ги примаше дечињата. Некои од клоновите на градинката ќе работат во комплетно реновирани простори. Ќе се потрудиме ние со сите сили, со сите можности да им обезбедиме ним да се чувствуваат така топло како во домашната им нивна атмосфера, за да можат овде да се стекнат со сите знаења кои што се за нивната возраст. Првачињата традиционално, како и секоја година, ја денеска има и свеченоста пред Домот на армијата, каде и првиот човек на општината им посака успех во школувањето. Радувајте му се на денешниот ден, бидејќи ова е ваш ден. Ова е ден за првото училишно звонче кое денес се огласува за вас, за вашето прво седнување во училишните клупи, за првиот збор што го слушнавте од вашите наставнички, а прво е и одделението со кое започнува вашето повеќегодишно образование. За вас и за вашиот напредок во образованието ќе се грижат вашите наставници, кои ќе дадат се од себе да ви го пренесат сето можно знаење неопходно за вашата возраст. Тие од денес ќе бидат вашите втори родители. Општинските власти велат дека радува фактот што оваа година имаме 60 првоодделенци повеќе од лани. Нивниот број годинава е 560, а во средношколските клупи годинава седнуваат 890 ученика во трите средни училишта.